Проучувањето на античките патишта воопшто не ќе беше можно ако не постоеше Пойтингеровата карта, чиј дел прикажуваме. На неа се представени патиштата, патните станици и населби во сите делови од Римското царство. Во царските надписи од римско време се вбројуваат и милјоказите. Римјаните ги поставувале долж главните патишта при нивната изградба или поправка. На патот Вија Игнација, што минувал покрај Струга и Охрид, пронајдени се два такви милјоказа. На овој пишува дека е подигнат од императорот Каракале во 217-та година од нашата ера. Минуваме по истиот пат, што минувал од Горна Белизца низ Вајтос, распаќе за преку Октиси да продолжи кон Дримот. Лево од патот, на нецел километар, ни останува селото Вевчани. Веднаш на целото, на 5-600 метри, се Вевчанските извори. Уште оддалеку го слушаме и не понесува бучењето на водата, што се создава од нејзиното удирање во камењата. Малку поблиску, ова удирање на водата се преточува во клокотење. Ошеметено од шумовите, чулото за слух му ја препушта водечката улога на чулото за вид. А тоа регистрира се што ќе види. Регистрира без починка и камерата на нашиот снимател Драги Таневски. Каква убавина! Неверојатно! А Вевчанските извори и не се многу оддалечени од Охрид и Струга, од нашите најпосетени туристички места за да не бидат масовно посетувани. Ги откриваме со камерата за да посочиме на едно уживање што може и треба да стане достапно за голем број луѓе. Се обидуваме подлабоко да навлеземе во пештерата, од каде што бликаат изворските води. Потајно се надеваме и очекуваме да откриеме нешто необично. Но малку од тоа. Откриваме само дека и во најсушниот период од годината, од овие извори излегува по 800 литри вода во секунда, а во најголем дел, особено на пролет, по 40 до 50 илјади литри во секунда. Зарем и тоа не е податок што треба да привлече љубопитство? Во времето, кога се прават максимални напори за зачувување на човековата средина, визуелната средба со Вевчанските извори побудува една нова димензија, би рекле, поттикнувачка. Да се сочува природното такво како што е, зашто такво е најубаво. Впрочем, уверете се и самите во тоа. Ги следиме изворските потоци, загледани во бистрата и ладна вода што се пени низ камењето. И не очекуваме дека ќе наидеме на црквата Света Недела. Оддалеку гледана, заради водата што тече под неа, таа црквата повеќе личи на воденица. Со камерата внатре ја регистриравме олтарската врата, дело на копаничарот аматер Ѓорѓија Бубановски, за кого нешто повеќе ќе кажеме подоцна. И уште едно изненадување не чекаше внатре во црквата. Токму во средината, извор.
Копаничарската работа во црквата Света Недела ни даде повод да ја посетиме куќата на Ѓорѓија Бубановски. Овој љубител над лаборезот го најдовме како работи, како го минува слободното време во најдрагиот негов хоби. Изработува корнизи, рамки за слики, рамки за огледала, мали столбови, кревети и така натаму. Само уке, никаде не го изучувал занаетот копаничарски, ниту пак му припаѓа на некој правец во уметноста. Има свој стил. На сите негови изработени дела присутен е желадот и дабовиот лист. Досега неколку пати се обидувал да издлаби во дрво и ликови на познати личности, но како што вели, без особен успех, иако нам ни беше познато дека ликот на Карл Маркс го изработил уште пред војната. Бевчани е најпознатото село во Струшкиот крај. Нема да бидеме далеку од вистината ако речеме дека е и најголемо. Токму затоа има и претензии да добие статус на градска населба. Број околу 4000 жители. Не забележувајте ни што не ги снимивме новите стамбени згради што ги има и во голем број и со најнови архитектонски решенија. Впрочем, во тоа надалеку се познати бевчанските мајстори. Нам поинтересни не беа старите решенија со веќе излитени фасади. На нив најмногу го задржуваме објективот од камерата и сигурни сме дека не погрешивме. Патот Вија Игнација минувал ни селото Октиси. Минуваме и ние за да забележиме дека не е тоа голема населба каква што некој пат во минатото морала да биде. Името Октиси е од грчко потекло и значи дека во него имало 8 цркви, ни појаснува нашиот сопатник, археологот Владо Маленко. Бараме некоја од нив. Лево од селото се наоѓа селската црква Свети Никола, обновена, како што пишува на влезот од вратата, во 1925 година, врз темелите на многу постара црква или ранохристијанска базилика. Малку потаму, во 1951 година, професорот Димче Коцо открил ранохристијанска базилика со мозаични подови. Се обидуваме да регистрираме дел од убавиот поден мозаик, откриен не многу одамна, но веќе заборавен. Копаме на повеќе места и на секаде на одредена длабочина, подземја, го среќаваме мозаикот во распадната состојба. Одвај, со напор успеавме да направиме неколку кадри што ви ги прикажуваме. Го напуштаме Октиси, но остануваме со убедување дека историските богатства на изминатите цивилизации, сочувани со векови подземја, поради нечија чудна и несватлива негрижа, остануваат заборавани веднаш по нивното откривање, а со тоа се осудени на уништување. Го оставаме селото Октиси за нас. Патот не води кон Дабовјани, село што се наоѓа од двете страни на реката Дрим. Четврток е, втора половина на јуни, и пазарен ден во село Лабуништа. А се знае, кога е пазар, тогаш е и празник. Сред село, веднаш под спомен бистата на првоборецот од овој крај, Никола Кукунешовски Дунгерски, врие како во кошница. На пазар дошле многу луѓе и од околните села.
атмосферата како на сите пазари. Но ние сепак откриваме и нешто повеќе од тоа. На новодојдениот му паѓа веднаш во очи необично големиот број богати шареноликки селски носии. Купуваме од оние исти цреши кои привлегувањето во селото ги снимивме. Одушевени сме од нивната сласт. Кога напуштаме пазарот, неделниот празник на Лабуништани и продолжуваме со регистрирање на богатите извори покрај досегашниот асфалтен пат што води кон Дебар. Токму овде, покрај изворите, кон во тоа време магистралниот пат Вија Игнатија, се приклучувал кираџиски пат што минувал по долината на Црн Дрим и го поврзувал Дебар. Докази за овој приклучен пат откриени се при изградбата на акумулацијата за хидроцентралите во Глобочица, ни објаснува Владо Маленко. И многу одамна се сеќаваат старите лабуништани, над самите извори во каменот имало издлабени фигури и надпис кои подоцна биле уништени. Ташмаруниште е населено место што останува влево од Вија Игнатија. Овој пат ние се обидуваме да го рекогносцираме. Во ова село и на ова место на 4. август 1903 година, за време на Илинденското востание, 135 комити од селата Ташмаруниште, Ложани и Дрслајца воделе неравна борба со турскиот аскер, кој бил бројно неспоредливо поголем. Цело предпланне комитите, подпомогнати од местното население, му давале отпор на турскиот аскер. Но кога по пладнето на турците им стигнало засилување од Охрид, барикадата на востаниците била пробиена. Во херојската борба загинале 25 востаници и 14 селани, кои на бојното поле останале две недели непогребени. Сред лето, неподнослива миризба се ширела низ Струшката котлина. Дури од како слегле селаните од планината каде што биле избегани, ги погребале во заедничка гробница. Во подножјето на селото Ташмаруниште се наоѓа заеднички споменик на паднатите комити од Илинденското востание и борците од Народно-ослободителната војна. На западната страна од споменикот, релјефно се прикажани историските настани од пред и по Илинденското востание. Од јужната страна, пак релјефно, прикажани се страдањата и борбите на поробениот македонски народ, како и со крв извојуваната победа над фашизмот во текот на 4-годишната народно-ослободителна војна. И двата релјефа се дело на Стеван Нестор, уметник од Струга. Дабовјани лежи на двата брега од реката Црн Дрим. Овде минувал патот Вија Игнатија, вршејќи заобиколување на некогашното струшко мочуришно поле. Минуваме по мостот и размислуваме за тоа каде можел тој да биде лоциран во римско време. Секако не овде, зашто и коритото на Црн Дрим со градењето на акумулацијата за хидроцентралите во Глобочица е поместено вдесно за неколку стотини метри. Покрај реката пронајдени се остатоци од наколска населба, веројатно градени крај патот во мочуришните предели. Отаде реката останаа дримколските села. Пред војната беа познати како печалбарски. До овде, до оваа круша, наесен жените ги испраќале на печалба своите мажи, мајките синовите, а девојките момчињата. На разделба секој пат имало плачење. Кој знае колку солзи се овде изронати и колку пати е проколната печалбата. Да знае да зборува крушата, би ни раскажала за многу испраќања, за безброј разделби, повратни и неповратни. Неслучајно местото се вика Плачи круша. Овде, во непосредна близина на Плачи круша, така да се рече на магистралниот пат Вија Игнатија,
suvozemna tavarska među Jadransko i Egejsko to more, otkopani se ovije dva arheološki navoda. Nadgrobna ploča su zmija i fragment od noga na statua s ogromni dimenziji. Nimno to poteklo je od prvi ili vtori vek od našata era i je izvonreden pokazatel za jedna kultura od rimsko vreme. Zmijata na nadgrobnata ploča je kultna pod zemljeto, a fragmentot od nogata što pripadjal na monumentalna figura od nad 3 metri je ili Herakle ili neko imperator predstaven vo nadprirodna golemina, objasnuva malenko. Најкраткиот пат од Азија во Европа, од дамнешни времења водел преку Босфор, па по должината на северниот Егејски брег до Јадранското море. Многумина тој пат го наречувале пат на цивилизациите и пат на верата. По него влијанијата од исток навлегувале во Европа. На таа стара траса, од Босфор до Јадранско море, изградена во вториот век пред новата ера, римскиот пат Вија Игнација. Уште тогаш, по изградувањето, тој ги спроведува културните струења од двата правца, од исток и од запад. Чекориме по него и го слушаме објаснувањето како настанало името на патот. Неодамна, вели археологот Владо Маленко, објавено е во стручната литература дека е пронајден милјокас на кого пишува дека патот е изграден за време на магистратурата на проконзулот по име Игнациус во времето од 145-та до 120-та година пред новата ера. По него е и наречен патот Вија Игнација. Патиштата биле добро градени, одржувани и чувани. Градени се попатни станици што ги чувала војската. На патот по кого минуваме, наидуваме на темели од една таква станица, што се наоѓа на околу 2 километри оддалеченост од селото Дабовјани, на патот кон Татеши. Дури и во стариот Рим, широчината на патиштата била стандартизирана. Се разбира, поради слабо развиените превозни средства, патиштата биле релативно тесни. Пешачките патеки биле широки една стопа, односно 29,5 сантиметри. Широчината пак на конските патеки изнесувала 3 стопи, односно 90 сантиметри, а патот наменет за двоколка изнесувал 4 стопи. Со овие прописи биле опфатени и патиштата со двојни коловоз. Тие морале да изнесуваат 8 стопи, всушност 2 метра и 36 сантиметри во широчина. Наведениве податоци се наоѓаат во состав на прочениот кодекс од 12 таблички, а потекнува од средината на 5-тиот век пред новата ера. 500 метри над станицата, чии темели се се уште видливи, на една израмнета височинка, наоѓаме остатоци на населба. Погледот упатен од овде кон Струга и во далечина кон Охридското езеро предизвикува восхит. Не може човек да остане рамнодушен од глетката на големиот број фрагменти од садова керамика. Урнати ѕидишта, работан камен, одбележани темели, на кули, се се тоа наоѓа што предизвикуваат помисла дека ова била населба од многу големи размери. Локацијата на станицата Понс Сервилије е една од најдискутабилните. Едни научници алоцираат по долината на реката Шкумба. Милер мисли дека била кај местото Поуаке во Албанија. Личинар пак верува дека Понс Сервилије се наоѓа на преминот преку реката Дрим. Без претензии да се вклучуваме во научна расправа, нагаѓаме и ние. Може би е ова Понс Сервилије, некогашната попатна станица на патот Вија Игнација. Нема сомнение дека без понатамошни теренски истражувања, како и случајни откритија, не ќе биде можно да се утврди правата траса на Вија Игнација, а уште помалку нејзините попатни станици.
На оди има, особено археолошки, но се зависи од нивната интерпретација. Целото требениште ја гради струшката котлина од нејзината источна страна. До пред десетина години имаше друга локација, но мораше присилно да ја напушти. Ерозивниот терен од местноста Габер под требеништкото градиште одненадеж се урна и направи вештачка брана. Неколку куќи притоа настрадале. Новата локација на селото е на магистралниот пат што води кон Охрид. Урнатините од старата населба остануваат да сведочат пред иднината дека овде, покрај нив, минувал најкраткиот пат што го поврзувал Рим со Цариград. Малото езеро, создадено со одронувањето на ерозивното земјиште, го нема на ниједна географска карта. А тоа ги има сите карактеристики на езеро. Богато е со риба и затоа е секојдневно посетено од рибари. Десно од патот, горе над безименото езерце, се наоѓа Требеништкото кале. Опколено е со три слоја на одбрамбени зидови. Сите се добро сочувани. Меѓу 1918-та и 1934-та година вршени се ископувања при што е откриена античка некропола со 13 гробови. Тогаш во гробниците е пронајден голем број различни предмети. Златни маски и сандали уметнички изработени и украсени. Повеќе белегзии. Сребрени и бронзени вазни со декорации од човечки фигури и животни. Неколку бронзени шлемови, прстени и друг накит. Сите скапоцени наоѓи од оваа некропола потекнуваат од 5-тиот век пред нашата ера. Тие представуваат драгоцен материјал за изучување и добивање на сознанија за најстарата историја на Македонија. Археолошките наоди крај селото Горенци не се со помала вредност од оние најдени кај Требеништкото кале. Напротив, и тие ни сведочат за тоа дека цели 8 векови, од 12. До 4. век пред нашата ера, овде цутела една цивилизација. Крај денешните села Требеништи и Горенци постоела важна илирска населба, непозната по име. Може би главната населба на Илирите. Најновите археолошки наоди од локалитетите крај Требеништи и Горенци, што ви ги прикажуваме, откопани се во два наврата. Првиот 1953 година и вториот 1972 година. Сите потекнуваат од 6. До 3. век пред новата ера. Наодите се пронајдени како гробни прилози во откриените гробови. Ги има во форма на накит, земјани садови, орудија, оружје и храна. Од околу 170 ситни наоди, ние регистриравме неколку. Го задржуваме вашето внимание на црно-фирнисованиот киликс, на кој што има надпис со грчки букви «Панос» и што на него е интервениран уште за време на неговата употреба. Како што се гледа, тој бил скршен и споен повторно, в сушност залиен со олово на скршените делови.
тоа е последица на култот кон импортираниот материјал.